Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Денес пред зградата на Општина Струмица се случи политичко парадирање на членовите на Советот на Општина Струмица од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, кои во улога на некакви душегрижници за развојот на општината одржаа пресконференција, во која доставија барање со листа на предлог проекти за буџетот на општината за 2016 година. Таквото барање го доставија, замислете, и до Советот на Општина Струмица. Тоа значи дека советниците од ВМРО-ДПМНЕ си доставуваат барања сами до себе, со оглед на тоа дека се рамноправни чинители во донесувањето на одлуките на Советот. Се поставува прашањето дали советниците од ВМРО-ДПМНЕ не планираат да присуствуваат на седницата на која ќе се донесува буџетот на Општина Струмица. Ако присуствуваат, тогаш зошто им беше потребна денешнава парада, кога сите предлози можат да ги предочат на самата седница? Инаку, од првото читање на поднесените предлози станува совршено јасно дека советниците на ВМРО-ДПМНЕ се изгубени во времето и просторот, на што укажуваат бројните паушални и недефинирани предлози, неколкуте констатации за наводни проблеми, без предлог решенија и слични недоследности. Наместо сами на себе да си одговорат зошто на одржаните средби по местните заедници им доаѓа едвај по неколку граѓани кои се бројат на прсти, како соодветен одговор на прашањето што мислат граѓаните за политиките на ВМРО-ДПМНЕ, советниците денес неуспешно глумеа загриженост за прогресот на најпрогресивната општина во државата. Добро е што сепак признаа дека градоначалникот минатата година им прифати значаен дел од нивните предлог проекти, што не е случај во ниедна друга општина во Македонија, каде локалната власт е во рацете на ВМРО-ДПМНЕ. Што се однесува пак до оние малку нереализирани проекти, ја информираме јавноста дека тековната година сѐ уште не е завршена, што подразбира и реализација на планирани проекти за 2015 година. Што уште би требало да знаат советниците? Советниците од ВМРО-ДПМНЕ би требало да знаат дека дел од нереализираните проекти се нереализирани поради кочничарските законски лавиринти на владата, а дел поради пренамената на средства за проекти кои беа обврска на владата, а мораше да ги реализира Општина Струмица, каков што беше случајот со училиштето во Свидовица. И за крај, имаме два добронамерни совети на струмичките советници од ВМРО-ДПМНЕ. Прво, пред да го повикаат градоначалникот да дојде во Струмица, нека ја отворат веб страната на Општина Струмица, за да се запознаат со сите негови активности, како и реализирани средби за меѓународна соработка за доброто на општината. И второ, би било повеќе од чесно да го променат името на Коалицијата за подобра Македонија. За каква подобра коалиција, подобра Македонија зборуваат тие? Кога Македонија и нејзините граѓани се за жалење и плачење токму по заслуга на таа коалиција. Ви благодарам.